Некогашната реалити ѕвезда Дарко Спејко и неговата поубава половина, македонската блогерка Љупка Митрова, се чести гости на сите модни настани во Скопје. Тоа што нашата камера го забележа е дека се скоцкани од глава до пети, а очилата за сонце се нивниот заштитен знак. Hello, ќе може да изјава? Добро да, кратка. Кратка. Да. Љупка не гледа од ананасите. Љупка, дали го гледаш Сергеј? Да, го гледам. Дали се плашиш од неговиот меч? Не, јас од никого не се плашам. А дали кога ќе се видиш на неговиот тапет во негативен контекст, како би реагирала? До сега. А како би реагирала? Па, само позитивно би реагирала. Не знам за што зборувате, стварно. За Сергеј Варошлија и Мода, Студио Мода. Па, не знам, ја не пратам, многу ретко гледам телевизија. Ама не. Можда не гледаш на YouTube? Да, има и такво нешто. Супер, баш би погледал. Ја ќе му Добро, ти од каде си, од Америка? Од Чикаго. Ја ќе му покажам една емисија. Ја мислам дека си од Куманово, не си од Америка. Да, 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 не. Дали погодив? Дури не си од Куманово. Е, од кај си? Па, село блиску Куманово. Ај, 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 ова е најинтересно. Не е така, значи појма немаш од кај сум, али Ова е интервју за од каде сме? Од Македонија сме. Да. Да. На нашето прашање од каде е Спејко, тој со интересна изјава призна дека доаѓа од село, но од кое, дознајте од разговорот што следува. Сега да расчистиме, сега сме, значи, на чисто, ти си од Рајкова куќа. Абе, од Рајкова куќа, не, нема друго. Ја, Куманово и Рајкова куќа држава. Така, да. Интересна си ми за јавност, ставиш фотографија, имаш мал милион лајкови. Што мислиш, зошто е тоа така? Зашто? Затоа што сум Љупка. Мислам на дали луѓе реагираат на твојот стајлинг, на тоа што ти го работиш, а уствари што работиш? Блогерка? Па, не можам да кажам дефинитивно дека е, Откри малце, ете, откри малце, добро. За што се работи? Не можам да кажам дека сум блогерка. Ја тоа. Наскоро дизајнерка. Па да, наскоро ќе остварам и сопствен бренд, но тоа све произлезе од љубов, ете, кон сликањето, кон модата и се тоа. Колку време сте заедно? Цела година и две недели. Година, да. Ти имаш две керки, така многу си убави. Дали имаш две керки? Да. А дали очекуваш едно момче од Лепотанов? Па не е битно дали ќе биде момче или девојче, зашто да не? Планирате свадба? Да. Се се планира, бе, ќе бидете поканети нормално. Ти ќе бидеш струмички. Прстени. А, чекај. Да. Ти ќе бидеш струмички зет или она ќе биде од Рајкова? Од Рајкова куќа снашка и готово. Ти одела таму да живееш? Дарко ќе дојде кај мене. Кажи, кажи се. Он ќе биде струмички зет.